Доволна е само една искра за ваква катастрофа. Денес оваа катастрофа ќе ја сопреме на овој пат. Храбрите кавадаречки пожарникари се насекаде околу мене. Полицискиот хеликоптер и ер тракторите на ДЗС се заедно со нас. Но ресурсите се ограничени. Ако денес имаме вакви неколку пожари, тогаш ќе се соочиме со голем предизвик кој што ќе биде тежок за надминување. Првата слика која што ја добивме како фотографија и снимка, ја добивме од наш сограѓанин кој што има викендица наспроти исто село Раец. И точно во почетна фаза ги има снимено петте точки на отпочнување на чадење и отпочнување на горење на пожар. Значи, петте точки се снимени од лице приватно кое што има викендица и истите тие пет точки се направени посебно жаришта и се спојуваат во голем пожар. Така да, можам да кажам 100% сигурно дека пожарот е подметнат.